Здраво, значи повелете за предлог одлука за утврдување на воспоставување на меѓуопштинска соработка помеѓу општина Могила и општина Новаци. Имаше поставено прашање, ако може да дадете накратко образложение. Пуштени сте на спикер. Повелете. Здраво на сите. Значи, ова меѓуопштинска соработка се воспоставува, е предлог иницијатива на општина Могила во делот на детска заштита, значи за изградба на детската градинка која што ќе се гради во општина Могила. Барањето, предлогот за меѓуопштинска соработка е по барање на Министерството за труд и социјална политика. Согласно нивните критериуми и насоки, мора да воспоставиме претходно соработка со друга градинка, на која што нашата градинка ќе биде клон, односно дисперзирана градинка. Е, сега, претходно имавме меѓуопштинска предлог, иницијатива за воспоставување на меѓуопштинска соработка со општина Битола, со една од нивните градинки, меѓутоа таа не беше прифатена од општина Битола, така да можеме да ја воспоставиме со било која друга општина, односно градинка во регионот. Заради тоа, значи, сега бараме предлогот со општина Новаци. Ние во некои неформални состаноци со општината Новаци и со нивните служби таму се договоривме и тие се нафатија да нашата градинка биде клон кон нивната градинка Бамби. Градинката во општина Новаци е под општината Новаци, значи е регистрирана како јавна општинска установа. Така. Фала. Дали некој друг има прашање? Нема проблем. Ајде, повелете. Ако може да ми објаснат од која причина, ако може да се објасни од која причина општина Битола ја одби предлог иницијативата? Слушнавте? Може да ми пренесеш, оти не слушнав. Да, од која причина општина Битола ја одби иницијативата? А, тоа не знам. Значи, во општината Битола, правниот сектор, тоа ќе треба да го прашаме. Значи, од нивна страна не наидовме на разбирање. Не знам како да објаснам. Значи, не добивме повратна информација. Така. А ние, нас ни тежи оваа работа, значи, нас ни треба градинката, ние мораме да продолжиме понатаму постапката со Министерството и мораме да си бараме чаре на друго место. Така. Повелете, уште едно прашање има? На 30 март беше потпишан договор за градинката. До кај е тој договор? Важи, не важи, нека кажи тука, пошто градоначалникот само го потпиша. Министерството, договорот што беше потпишан за градинката. Договорот си важи. Следен чекор е распишување на тендер за избор на изведувач. Тоа е следен чекор кој што треба да го направи Министерството и ние сите досегашни постапки што ги правиме во согласност по барањето од нивна страна. Значи, како тие што ќе побараат, ние така постапуваме. Така. Затоа што е исфинансирана од нивна страна. Така. Дали некој друг има прашање? Благодарам, Весна. Нема проблем. Поздрав. Точка 8 ја ставам на гласање. Кој е за? Еден, два, три, четири, пет, шест. Шест гласа за. Кој е против? Воздржан? Еден, два, три, четири, пет воздржани. Точка 9, разгледување на барање. За оваа точка ја исклучуваме јавноста.